Eh, spomeni se toa. Spomeni od mnogo godina. Godine da je toa. Najplodniot i najubavljot život na poleto na muzičkata umjetnost go pominav ovde. Sin mi učeše tuka. Ova ne je samo učilište. Ova ne je bilo kako učilište. Ова е најдобро училиште во светот. Одев по светот. Светот го шетав. Вино житото на водопадите на Нијагара до Сидне, и од Москва до Токио, но секогаш ми не досасуваше джагорот на неартикулисаните гласови на децата и мирисот на ресвецаните ридски багреми, кои преку песната на пчелите го побудеа инстинктот на незаборав. Токму затоа како во ово училиште друго не се наоѓа. Каде и да одиш, што и да правиш, овде пак да си дојдеш. И синот и внукот тука ќе ги донесеш со словото дедово, а дедово ќе ги зараниш. Е, внучко, како учеа децата тогаш, па како глумеа. Се сечевам на една моја ученичка, мислам дека беше Снежана Зафировска, бабушка, како беше го научила текстот, а и на незиниот ракопис посветен на Свети Климент ја компонирав химната на училиштето. Еве, овде на страна од дневникот, почитуваната колешка химичарка, и беше запишала палавкото Дамјан. Дамјан, остроумецот, не беше лошо дете тоа. Сакаше да се шегува, ама многу шеги и незгоди подедуваше. Често пати се прашува, што да правам со него јас. Го чувствувам мирисот на липите, мирисот на тревата детелина. Ах, каква Божја убавина! Каков двор има ова училиште! Најубав е од тука до Марибор, до Лјубљана. Ова се нови генерации, нови деца. Остај! Јас дојдов по моите спомени, за да му кажам на моето чедо каде му се корените. Во вашето училиште дојдов во 1983 година и работев како наставник по историја од 5 до 8 одделение. Потоа станав, можда по некоја случајност или среќа, станав директор и 12 години со одредени прекини, скоро 15 години работев и како директор на училиштето. По завршување на мојот мандат, продолжив да работам и во други училишта, така да имав искуство и работев во повеќе училишта, некаде како наставник по историја, предавав и географија, предавав и природни науки и така, кај што имаше потреба, тамо се уваја. Но најубав период ми е период и најдолг период ми е период кој го поминав во вашето училиште, односно во Климент Охридски. И како наставник, и како директор. Како наставник можам се најпофално да кажам, се најубаво, а како директор тука имаше некогаш успеси, некогаш падови, некогаш убави работи, некогаш и неубави, но кога ќе се стави се на вага, сепак ќе превагнат убавите работи. Само еден факт да ви кажам дека со инклузија за деца со посебни потреби, ние не го викавме и пред тоа, нашиот директор, а потоа и тоа јас го наследив, децата што беа со посебни потреби не ги испраќавме директно во Златен Сремац или во тоа специјално училиште за тие деца, туку ги прифаќавме во нашата средина со тоа што наставникот им посветуваше малку повеќе
внимание на тие деца. Така кога се воведе тој проект инклузија, нас не ми беше чудно, бидејќи тој директорот Мирко не учеше, вика, подобро е тоа дете со такви способности да се уклучи со нормални деца, со добри, ќе научи повеќе од нив, отколку да се вклучи во некој што се можда по полоша состојба од што се тие и така. Така да тој проект инклузија убаво се вклучи кај нас и навистина се постигнуваа резултатите, знам, се водеше како личен пример едно дете кое постигна голем успех и така. Слушнем дете да ми ја раскаже лекцијата, оти децата како да заборавија да раскажуваат. Не знаја, мораше само да им се поставува прашање. Ја научила лекцијата, ама прашање одговор, прашање што јас викав како да го вадиме од бунар тоа знаењето. И јас на последната генерација имав така добри дечиња и реков, им кажував како било порано и викам, сакам сега пред да заминам во пензија да видам дали имате вие моќ и способност да ја раскажете цела лекција по историја, да ми ја раскажете, мислејќи дека не може толку да меморират. Пошто така беа навикнати, така одеше тој процес, да нема тоа меморирање, дури и стихотворба да не се меморира или да се раскажува тоа. Се да биде некако време, секоја година они издаваа свој вестник, мислам дека се викаше Наш збор и така. Така децата беа начитани, како резултат на тоа, морам да ви кажам дека многу од наши ученици се сега презентери, порано ги викавме спикери на телевизија, сега се презентери во разни телевизии. Потоа имаме многу деца кои ги сретнувам во болници како лекари, медицински сестри, ги сретнувам како инженери, ги гледам на телевизија и во политичкиот живот дека се вклучиле. Така да некој ќе каже, па добро, тоа го направили и децата од другите градски училишта. Децата со посебни потреби е голем предизвик за секој наставник. А затоа што со него, со тие деца, е многу напорна работата и се постигнува успех само со целосна соработка со нивните родители. А најголемата цел е со тие деца прво да се социализираат, а потоа колку што е можно повеќе да стекнат знаења и вештини за полесен да му биде понатаму животот. Работам со голема љубов во училиште и сум работел и секогаш кога дојдам тука наистина ми е голема задоволство. Рековме дека ово училиште има доста своји поводи со кои може да се пофали и да се горде, а ценам дека еден може би од најголемите добивањето на 13-та мисната награда, каде што во 2002 година ни е како колектив се осмеливме да конкурираме на конкурс на град Скопје за менаджирање на училиште и најдобро процесуиран процес во едно разумно училиште во Скопје и во Република Македонија. И на наше големо изненадување, на мене како раководител на училиште и на наставниците професорите во училиште, ја добивме таа награда, која на вистина, мислам дека, треба да ја цениме и треба да остави трак во училиште. Мене ми е посебно тоа драго, но не само тоа, во училиште можеше да се пофали предходно и тоа да го напоменам во периодот на СССР. Иван Георгиевски, наставник по физичко и здравствено образование. Роден сум тука од Драчево и основното училиште го завршив во сега Свети Климент Охридски. Во текот на моето овој школување ние овој го сакавме спортот, меѓутоа условите беа далеку од овие сега што ги имам. По моето школување и завршување веќе јас овој дојдов и да предавам во моето училиште. Бев горд на тоа и низ мојата професионална работа во склоп на малите олимписки игри учувавме со учениците на надпревари и имаме завидни успеси за едно училиште кое е од рангот на
селски училишта, на два пати бевме трето пласирани на државното првенство во ракомет. А сега, со моето пензионирање, гледам дека, еве, и како што гледате, имаме едно прекрасно игралиште на двор, на отворен простор, и така да може да се опфати и на повеќе спортски гранки успех да се постигнува. Почетокот на моето така да кажам ученикување. Значи далечната 54-та, 55-та јас како прво оделенец влегов во ова училиште, каде многу допринесовме со работа да го дотереме да биде сега од прилика како што изгледа. Затоа тоа беше обрестото со имаше тука високи дрвја, багреми или чинори, каде учествуваме физички, ги корневне, за да имаме алеи на паркови, на тревници, на дрвореди од цвеќе и ред други работи. Беше тоа време, така да го кажам, негдека после тие колективизации, каде што беше така малце диригирано или канализирано, па така нашето школување се одвиваше со не многу материјални добра, како спортска сала, или како кабинети, или наставни помагала, да така го завршиме тоа наше основно образование. Наставник, а и пензионер, и на идните генерации им пожелувам да ги надминат моите успеси, да бидат што по-квалитетни. Свети Климент Охридски е богато училиште со многу таленти, ризница на млади автори, кои што секогаш се дел од нашите проекти кои што ги реализиравме на ниво на училиште. Еден од тие автори е Стефанија Ацевска, наша ученичка, која што го издаде својот прв личен роман «Далеко од рајот». Тој роман беше промовиран на ниво на Општина Кисела Вода и поширок, со што сите се гордеат. Бидејќи вие сте била наставник по математика, дали програмата во времето кога сте предавали иста со програмата што е и денес? Програмата на неколку години се менува. Е сега овие последни години не е сменета, скоро е иста. Така, но сега по новата програма по Кембридж, што е сигурно нешто ќе има промена. Имавте ли посебни методи за да го направите вашиот предмет и час поинтересен за вашите ученици? Па во денеска настава, бидејќи имаме реализација на повеќе предмети и децата се многу мали, па методот треба наставникот вистина да го одреди, тоа е да создадеш блискост кај учениците и да ги заинтересираш. Ако не им е интересно, децата не можат ништо да разберат и ништо да запомнат. Затоа треба да се работи со децата внимателно, да ги сконцентрираш и да им биде, така ќе речам, интересно. Благодарам многу, но секое време со своји спомени. Секој на свој начин убав. Зборувам со носталгија за старите времења, но и со гордост за сегашните. Зашто никаде нема ваква главина, вакви обработени, ваква клима за работа, ваква позитивна енергија и дух, да го чувствува не само секој вработен, туку и многумина што за прв пат влегуваат во нашето училиште. Години ми помина, времињата и луѓето се смени. Од тоа време нема многу нешто, но оно што остана е душата, која различни генерации поеднакво ја што беше познато по училишната задруга, која што не само во Македонија што е која што беше познато не само во Македонија, туку и во цела тогашна Југославија. Тоа беше второ
училище, со училищната задруга во цела ова Југославија. Имаше животински свет, имаше други овоштарство, земјоделие, сите тие производи што беа од задругата ги користеа, односно се продаваа на населението и на наставниците, и со тие пари се купуваа нагледни средства и се што беше потребно за училиштето, односно за учениците. И уште нешто што е многу важно, имаше училишна книжарница во која што имаше потребен материјал за да се снабдуваат учениците, да не одат во населба, во град да купуваат, туку од тука да купуваат. Во училиштето Климент Охридски дојдов некаде 1992 година. Помина 22 години во ова училиште, во кое во мојот живот ми остави големи впечатоци мојата работа во ово училиште. Задоволство беше да се работи во ово училиште и да се минат 4-5 генерации од ученици. И денеска, кога се подсетувам на тие мигови, мислам дека за сите тие 4-5 генерации ги помнам учениците, се сеќавам на нив од прво одделение, кога како мали ја глува во седеа во клупите, па се до четврто, кога растеа заедно со мене, и кога како пораснати 10 годишни деца ги испраќав во понатаму да продолжат кај другите мои колеги. Сакам Климент затоа што тој е мојот втор дом. Тука ги научивме првите букви. Климент е мојот свет. Генерации и генерации пораснаа со магиците на баба ми Бранка. Моето срце чука за Климент. Тука сум среќна. Тука тренирам кожа. Климент е моето детство. Затоа што тука учеле баба ми, дедо ми, мајка ми и татко ми, а сега учам и јас. Посакувам тука да учат моите деца. Климент го сакам затоа што има прекрасен двор. Училиштето со голема традиција. Го сакам Климент затоа што тука поминаа 90 генерации. Моето училиште е посебно затоа што е еко училиште. Го сакам моето училиште заради работата со компјутерите. Го сакам Климент бидејќи тука се раѓаат првите симпатии. Го сакам Климент бидејќи Климент има душа. Етичката порака на Свети Климент Охридски ја практикуваме и денес. А тоа е тргај дедо.